Повеќе од 70 производи денес во маркетите осамнаа со пониски цени, како резултат на владината одлука за ограничување на профитната маржа. Но тоа не ги задоволи очекувањата на граѓаните. Во очекување на граѓаните за намалени цени и овој пат доминираше оптимизмот. Иако точно не се знаеше кои артикли за колку ќе бидат намалени. Сепак, раздвиженоста во маркетите беше многу поголема, а расположението од виденото е следново. Дали сте задоволни од намалените цени од денеска? Сѐ уште не сум осетил дека има нешто намалено. Дали сте виделе по рафтовите денеска, еве гледам дека полно имате полно. Па да, ама цените се исти. Ја ги виде, ама не сум задоволна. Сите цени не се намалени. Не сум ни приметила дека се намалени. А ги видовте? Сите не сум ги видела, ама Некои сте виделе? Некои, да. Да, и за колку се намалени, исто, да речеме? Не сум приметила, стварно не сум приметила. Кои артикли се со намалени цени и за колку? Лебо исто. Аха, другите? Други, па, друго не знам, а зајтино исти. Тоа. Значи нема некоја промена? Промена други, добро, други производи не сум гледала, ама овие, за овие што ги, да, иста цена. Грашок зема, намалено 2 динара. Лебо еден е качен. Компирите се намалени. Другите цени си стојат исти. Само сега не знам за овој зајтинот од 92 на 84. Дали е вистина, не сум погледнал во фискалната. Според владината одлука, артиклите со намалена цена треба да бидат јасно означени и на нив да стои налепница „Помалку трошоци, повеќе за тебе“. Артиклите со новите намалени цени ќе се продаваат до 31 октомври, до кога важи владината одлука. Во меѓувреме, од 29 овој месец, во сила влегува Законот за нефер трговски практики, кој дополнително треба да ги намали цените на стотици други производи. Потоа, паралелно ќе се спроведуваат така наречени празнични кошнички, кои на граѓаните однапред ќе им гарантираат пониски цени.